Благодарим на Господа, брак и сестри, за приликава што и ова сабота сме заедно овде во Божиот дом, дојдени со единствена цел да го прославиме Божито име. Нешто така и да се поучиме од неговата реч, од Библијата. Поздрав до некои и се приклучуваме во вториот дел од нашата служба. Сите сме добре дојдени денеска овде во Божиот дом. Размислувајќи што да зборувам денеска, одлучив да размислуваме за една библиска личност, за Самсон. Бидејќи погледнек имаме тема за млади, ова ќе биде како мал повет во нашето денешно размислување. Самсон, голема цена на нискиот живот. Ајде да одиме по Библијата и да малце се запознаеме, може би некои нема доволно информации, кој бил Самсон, каде живел, како живел. Еве, во книгата До судиите, во 13-та глава, имаме комплетен извештај за ова библиска личност за Самсона. Ние во текот на оваа размислување ќе читаме исто така делови од книгата До судиите, но за почеток еве 13-та глава од првиот стих па до 16-тиот и потоа 30-тиот стих. Еве што вели извештајот. Израелевите синови продолжија да прават зло пред Господовите очи. И Господ ги предаде во рацете на филистејците за 40 години. Интересно, 40 години Господ ги предава на непријателска војска или управа. Божиот народ, Израелците. Тоа некаде половина човечки век би рек, ако е 70-80 години некој просек. Тоа беше било цело. А беше некој човек од Сараја, од Дановото племе, по име Маној. Жена му беше неродка и немаше деца. На таа жена се јави Господов ангел и рече: ти си неплодна и немаш раѓано, но сега внимавај да не пиеш ни вино, ни жестоки пијалаци и да не јадеш ништо нечисто, зашто ќе зачнеш и ќе родиш син. И брич неговата глава или преко неговата глава нема да помине, зашто детето од мајчината утроба ќе му биде посветено на Бога. Ќе биде Божи назиреј. И тој ќе почне да го избавува Израел од раците на филистејците. Жената отиде и му кажа на мажот: Божи човек дојде кај мене, лицето му беше како на Божи ангел, полно со достоинство. Не го прашав од каде дојде, ниту тој ми го каже своето име, но ми рече: ќе зачнеш и ќе родиш син. Од сега не пи вино, ни жестоки пијалаци, и не јади ништо нечисто, зашто твоето дете ќе биде Божи назиреј од мајчината утроба до смртта. Сега ради времето нема да читам, но вие продолжите до 16-тиот стих и тука некаде завршува ова сторија или ово извештај. Од 21-тиот стих па надолу е Самсоновото раѓање, доаѓа на свет едно многу убаво бебенце, со плави очи, со црвена боја на неговата кожа. Преки сестри, некои луѓе се раѓаат со привилегии, некои се раѓаат со многу предности, но не успеваат во својот живот да ги проживеат таквите предности. Некои се раѓаат сосема спротивно, во сиромаштво, во беда, но се воздигнуваат во голем успех. Некој таму од село, не го ни знаеме селото, се родило дете, се школувало и станало председател на држава. Има ли такви случаи? Секако има. Има и обратно. Деца родени во палати, во богати семејства, но на жалост не постигнале ништо во својот живот. Самсон е пример на она првото. Роден во едно посебно време. Како било времето на Самсоновото раѓање? Многу лошо. Израелите синови продолжија да прават зло пред Господа. И Господ ги предаде во рацете на филистејците 40 години. Бог одлучил и донел една необична одлука. 40 години да биде казнуван Израелиот народ. 40 години и тоа под туѓа управа, односно да бидат газени од филистејците. Тие биле нивните први и најлоши непријатели. Од север ги напаѓале,
Секогаш филистејците од север ги напаѓале Израелците. Ја уништувале нивната шума, нивните посеви, нивното жито, нивните лозја, нивните овоштарници биле честопати на мета од страна на филистејците. Името Самсон значи сончева светлост. Името Самсон значи сончева светлост. Во Израел владеело темнина, Бог подига едно дете, се раѓа дете кој ќе биде водач и судија и самото негово присуство треба да биде сонце што ќе ги осветли Израелците. И ние подоста ќе видиме дали тоа се остварило во животот на Самсона. Библијата вели дека бил назиреј. Кои биле назиреите? Што биле назиреите? Зошто имале таква титула и такви име назиреи? Што те можеле, а што не можеле да користат во својот живот, во својата исхрана? Оно што важело за мајка му на Самсона, ќе важи и за самиот Самсон. Не требало да пие вино и да јаде род или плод од винова лоза. Не смел да се приближи до мртовец. Не само на човек, туку дури и на животно. Не смел да ја сече, да ја бриче, да ја крои, да се стрижи. Едноставно, требало да биде послушен, нови опасства од Стариот Завет. Читајте во Стариот Завет, имаме посебен закон за назиреите, како требале да се однесуваат. Во овој контекст сакам да направим на паралела со стихот од 1 Коринтијаните 11:14. Еве што пишува овде апостол Павле, 1 Коринтијаните 11:14. Не ве учили самата природа дека е срамно за мажот да има долга коса? Сушност, Самсон имал крст, терет да носи долга коса, да биде презир пред луѓето. Тоа било еден терет за него. Меѓутоа, тој требало да биде и надворешно обележен дека е посветен на Господа. Тоа било дело на понизност и на самопонижување. Но Самсон, вели Библијата, добил голема сила од Господа. Во една прилика, вие кои сте читале книгата до Судиите и животот на Самсон, само ќе се подсетите, убил 1000 филистејци, користејќи коска од што? Од магаре. Како било тоа? 1000 души, како 1000 обични пеперотки да истепа. Со коска од магаре. Во некоја друга прилика, ја извадил капијата од градските порти и ја однел некаде на водно, горе кај крстот. Ние вака пешки не можеме телото да си го однесеме, а замислите, Самсон ја кренел градската кафија, ја извадил со се, оние таму первази, како се велат, и ја однел горе на брдото. Потоа се соочил со најголемиот човечки непријател, со лавот, и го убил со што? Го успел со куршум, со пушка, со голит раце, што би рекле, го задавил. Како изгледал Самсон, браки и сестри? Дали бил некој градосија? Не. Шварценегер? Или овај, Сталоне? Развиотка? Дали бил таков Самсон? Самсон бил обичен човек. Луѓето, и како што Исуса него препознавале од неговите ученици, Јуда морал со знак да го, со баклиш да го открие на војниците кој е Исус, така и Самсон бил како и другите луѓе. Може бил висок, крупен, е имало и други крупни луѓе. Што брат, драги рече овој професорот, крупен, висок. У никој случај не бил некој ситничек, значи, тоа е дефиниција. Секако, не бил некој джудж, но сепак бил еден од останатите луѓе. Но може би косата го откривала дека нешто тој има посебна некоја задача. Просечен човек, како може тоа да го знае? Затоа што браќа и сестри подоцна Далида прашала каде е твојата сила. Зошто таа не гледала некои надворешни знаци да ги покажува мускулест, развиотка, билдер, како се вика тие, бодибилдери. Кај ќе ги препознаеш, вакви им се мајците и летно време пукат како лубеница. Меѓутоа, овој човек бил еден како и останатите. Тоа не било очигледно некои надворешни знаци, зашто сепак се работело за надприродна сила. Се враќаме во Судиите, 14 глава. Еве што вели понатаму, петиот стих,
Од 14-та глава и 6-тиот. Така Самсон слезе во тамнат и кога дојде во тамнатските лозија, првиот чекот кон гревот, отишол во лозијата, тој не смел да оди во лозија. Не смел да допре грози и да јаде. Ете, одеднаш пред него скокна млад лав. Тој го предизвикал фактички злото, рикајки. Господовиот дух го офати Самсона и тој голорак го раскина лавот, како што се раскинува јаре. Но не им кажа ни на таткото, ни на мајката што направил. Читаме 15 глава, 14 и 15 стих, поврзано со предходните текстови. 15 глава, 14 и 15. Кога го доведува во Лехи и кога филистејците, викајки од радост, стрча кон него, Господовиот дух го опфати и јажињата на неговите раце стана како ленени конци. Прегорени со оган и му падна од рацете. Откако забележа уште пресна челуст од осле, ја протегна раката, ја зеде она челуст и со неа уби 1000 луѓе. Пред малку што го спомнавме овој настан. Во секој случај, браки и сестри, Самсон, како ги правил тие надприродни работи? Духот вели Господов слегна над него. Браки и сестри, тој бил јак во духот. Може би физички бил јак, да кажем, еве, бил горостас. Но сепак, тоа не му давало толку сила, таа физичка сила од духовната. Кога Духот Божи слегнал врз него, тој имал навистина јака сила. Бил со остар ум. Тој сакал гатанки. Често пати им кажувал гатанки на луѓето. Имал одлично чувство за хумор. И затоа смејте се, браќа. Во смисло да бидеме расположени, зашто што денес учевме за стресот. Секој денно ние сме под стрес. Меѓутоа, ајде малце да си одадеме време и можност да бидеме расположени, да бидеме насмејани. И затоа не е ни чудо што името на Самсон како гласеше? Светлост, сончева светлост. Тој кај што влегувал во просториите, кај луѓето кај што одел во посета, носел радост, носел светлост. Дали се случи некош кај ви дојде некој пријател, ке ве огреј како сонце? Така ви пријател разговорот, а некој едвај чекате да замене, како црн облак да помина. Самсон кај што одел, носел навистина радост. Но сепак, браки и сестри, иако Самсон, името Самсон значи сончева светлост, неговата историја има трагичен завршеток или крај. Од херој станал нула, од победник станал поразен. Непослушност, пораз, срамота и уништување. Тоа се зборови со кои можеме накратко да го опишеме животот на Самсона. Иако подолу ќе кажеме дека сепак тоа е во алејата на великаните. Да не заборавиме. На гробиштата Бутел има алеја на што? Хероите. Алеја на хероите. И Бог има своја алеја на великани, браки се си. Каде ги ноѓаме? Во Евреите 11 глава. И Самсон е таму, мислам, запишен, така? И тој е таму запишен во алејата на великаните, на верници, на Божи луѓе кои навистина достоинствено го носат епитетот Божи херои и великани. Но да одиме понатаму со Самсон. Бил силен пред мажите, но слаб пред кого? Пред жените. Имал Божи дух на себе, но живел за апетитот на телото. Не можел да го контролира својот апетит. Бил повикан да објави војна на Божите непријатели, но многу пати го ноѓаме како прави договор, се збртинува, се сближува со кого? Со непријателите, со тие со кого треба да биде непријател. Зошто Самсон го представува Божиот народ и тој требало да создава ред. Меѓутоа, тој често пати правил со тие непријатели компромис. Ден е водел Господова битка, а ноќе ги кршил Божите заповеди. Сунчевата светлост му била име, сепак завршил каде? Во темнина. И буквална темнина, зашто неговите очи биле избодени, уништени и видот му бил оневозможен, односно оцене. Му ги ископале очите. Повремено се воздигнувал
навистина на големо високо ниво, во големи висини, а често паѓал во длабоки длабочини. Преки сестри, ако на самиот почеток на Самсона би му кажале што би доживел на крајот и тој самиот би рекол тоа е невозможно. Такво нешто е невозможно јас да доживеам. Браки и сестри, дали Самсон бил верен на Бога? Да или не? Да. Бил верен, искрено. Човек кој ја прифатил рачката на одговорноста, верно и честно сакал да му служи. И зато тој ќе биде ставен во групата на хероите, во Евреите 11 глава. Но Самсон, браки и сестри, платил голема цена за својот низок живот. Ајде да споменеме три, ми се чине, точки од неговиот карактер. Прво, Самсон не ги почитувал своите родители. Судиите, 14 глава. 14 глава, од 1 до 3, вака вели. И Самсон слезе во тамнат и издогледа таму девојка од филистејските керки. Откако се врати им го, довери тоа на таткото и на мајката. Забележа во тамнат, рече тој, девојка од филистејските керки, оженете ме со неа. Таткото и мајката рекоа, сине, зарем нема девојки мегу керките на твоето племе и во сиот наш народ, па ти одиш да земаш жена од необразените филистејци. Но Самсон му одговори на татка си, ожени ме со неа, зашто таа ми замиле или ја засака. Ово е првиот чекор, браки и сестри, кај што Самсон ќе почне да оди низ брдото, низ брдо. Имал побожни родители кои се молеле ден и ноќно за него. Се молеле пред Бога да Самсон како момче да ги избегне тие дупки, тие провали на неговиот животен пат. Тие како да го знаеле оној текст од 2 Коринтијаните 6:14. Оди има млади, има и постари, мажени и немажени. Меѓутоа, совет до сите млади. 2 Коринтијаните 6:14. Зошто Павле ги запишал овие зборови? Не случајно. 6:14. Е што пишува. Не впрегнувајте се во... Што? Нееднаков јарем со неверниците. Зашто што има правдата заедничко со беззаконието? Или какво заедништво има светлината со темнината? Вели, не впрегнувајте се во нееднаков јарам. Знаете што е јарам, млади? Што е тоа јарам? Два волари, две крави. Имат, како се вика тоа? Јар. Се впрегнува. Се впрегнуваат. Ако едната крава висока или вол, а оваа другата мала, дали тоа еднаков? Нееднаков ќе се влечи коват. Или замислете два коњ, едниот е ждреве, малечко, а другиот е... Добри, коњи не прегнува, тие во чезал, во разбој. Меѓутоа, јарам, не еднаков јарам. Сакам да доближам таа слика што Павле сака да ни покаже. Зошто подостак има проблем. Или друга порака од Соломон. Трострука врмца не може лесно да се скине. Маж, жена и Бог. Но кога Бог не ги држи тие двете врмци или врвци, лесно ќе се одмота, отплета и скине. Самсон, браки и сестри, на жалост, не ги почитувал своите родители. 2 Мојсеева, 20 глава, 12 стих, тој е дел од 10 заповеди. Како гласи 5 заповед, односно, почитувај го таткото и мајката, да ти се продолжат деновите на оваа земја. Самсон, браки и сестри, ги занемарил своите родители и затоа ќе умре млад. Ќе умре млад. Второ, Самсон ги напуштил своите ветувања. Ветување што ги дал пред Бога како назире. 14 глава, 5 стих. Така Самсон слезе во тамна и кога дојде во тамнатските лозија, ете, отеднаш пред него скокна млад лав, рикајки. Рика лавот, доаѓа пред човек и сака да го нападне. Рековме дека на Самсон бил назирејан. Има посебен закон за назиреите. Каква заклетва дават?
I čitavme što smele, što ne smele. Ne smel da pije vino, ne smel da se dopira do mrtvog čovjek i do mrtvo životno, ne smel da ode u lozija, da dopira grozija, da ne bude predizvikan, a toj se ga odi tokmu vo centarot. Vo lozijetu. Vo lozijetu. Da, međutom, podo sam mu bilo predočeno, što je to? Znači, ne može deteto se rađa, što si, čuti sine, to je tvoje, ne smeš da znaš. Znači, mu bilo objasneto, to je go čital nazaretskiot zakon, što znači. To je bil svesen vo kakva rabota vlegova, kakov teret nosi. Zamislite sega, dete se rađa i majka mu veli, sine, nije te odlučivme so tatko ti da biješ propovednik koje će porasneš. I povek je nema objasnivat. Znači, treba da... Sigurno, to što bratot go kažuva je točno, bilo odvojeni, čitavme za majka mu za početak. Međutom, to je ja prihvatil odgovornost da, i gi znal zakonite koji treba da gi počitova kako nazirej. Preki se jesli veli slegna. Ovo predstavlja geografski termin. Geografski termin go napuštio Boga i odi dole vo lozjetu. Međutom, ima i pogolemo značenje duhovno. Кога ќе побегнеш од Бога, ти слегнуваш долу. Кој човек побегне од Бога и слегна долу? Брзо мислите. Јона. Побегне од Бога и слегна долу. Каде долу? Долу во подрумот, во бродот. Се скри. Кога бегаме од Бога, браки и сестри, ние падјаме долу. Но има една Божја порака во пророците беше, Исаија и Јеремија, да се качиш на најголемата звезда, да се симнеш во најдлабоката дупка, што вери Бог. И таму ќе те видам, и таму ќе те допрам. Од Бога може да се сокриеме некаде. Но ете, го гледаме, Самсон бега. Слегна долу. Прочитајте приказната за Јона. Тој многу пати, брак и сестри, пагал долу и бегал. Додека не тргнал по вистинскиот Божи пат. Овде се спомнуваат лозијата, петиот стих. Тамнатските лозија. Отишол во место кај што не смел да оди. Може би денеска ни би рекле, па тој мала сетница, што има врска што отишол? Тој не направил ништо лошо таму. Да, браки и сестри, Соломон ќе каже дека малите лисици го расипуваат што? Лозијето. Кога ние флиртуваме со гревот, тогаш паѓаме стрмно, се подлабоко и подлабоко. Еве го резултатот, 14 глава, 6 стих. Господовиот дух го офати Самсон и тоа го читавме така натаму. Го раскина говорак лавот како јаре. 7 стих вели, откако дојде, разговараше со девојката и таму замине. По некое време кога се врати да ја одведе, Самсон сврти за да ги види мртвиот лав, за да го види мртвиот лав, и ете во мртвиот лав рој пчели и мед. Тој зеде мед од раците и го јадеше одејќи патен. Кога се врати при таткото и при мајката им даде и ним, па и тие јадеа, но не им кажа дека го зел од мртов лав. Што допрел тој? Мртов лав, нечисто. Колку грешки направил? Кога ги пишували сега на таблова, веќе 7-8 ги има. Рековме, сакал хумор много, загонетки. Подосна ќе им каже и на родителите, односно на девојката, и таму на таа свечност, сеќавате, што е тоа од луто, благо, од благо, лут и така ната. Едноставно, мртов лав, уште една непослушност. Тој непрекинато ќе ги крши своите завите пред Бога. Ја губи, браки и сестри, го губи од вид својот фокус. Фокус значи на што е насочено неговиот живот, неговото дело. Иако тој ќе служи десетици години во Израел. Но сепак, тој овде греши. Браки и сестри, тоа е како една спирала, која се повеќе и повеќе врти и врти и оди надолу. Самсон не подсетува денеска на еден друг човек од Библијата, од Стариот Завет, на Лот. Од прва книга Мојсеева. Сеќавате за Лот? Каде живел, шаторите вели ги пренесуваше, ги префарлуваше од место до место, од низина до низина, од таму до наму. И еден ден каде дојдоа неговите шатори? Односно, каде ги донесе? Пред вратите на Содом.
И најпосле широму ги отвори Содом вратите на Лота и неговите керки. И тој знае како заврши. Лот, браки и сестри, е христијанин кој оставил длабоки лузни. Кога велам христијанин, мислам следбеник Божи, оставил длабоки лузни во израелскиот народ. Како почнал Лот? Вели, најпрво ги подигна очите, таму ги види големите згради, ги види чадовите од фабриките, би рекле денеска модерно, како чадаат, и полека тој се приближуваше. Само во тој правец тој гледал. Фокусот на неговото движење само бил Содом. Само Содом, таму биле неговите мисли. Потоа тргнал во тој правец, ги подигнал своите шатори и на крајот се вселил. И ќе го најдеме каде со Лот, после известно време. Со градските луѓе држи во рацете бројаници, се вика, така? Пензионер, си ги брои бројаниците тука и ги гледа кој влегува, кој излегува. И во една прилика видел странци, сеќавате? Странци, тоа биле ангели Господови. И самиот Христос би рекле, дошол и бил заинтересиран за неговото дете, за Божето дете, за Самсона. Самсон, браќа и сестри, станал слеп и пред да му ги ископат очите. Самсон станал слеп и пред да му физички му ги остранат очите. Всушност, тој бил толку заслепен од ова девојка, што не можел ништо друго да гледа пред себе. Трето, Самсон ја расипал својата цел. 14 глава, 10 стих, па до 14. Потоа отиде кај жената и таму му приготвија гозба на Самсона. А кои биле тие девојки, од каде би, од кој племе? Кој народ? Филистејците. Самсон е представник на кого? На Израел. Самсон доаѓа му прават гозба и му подметнале црвен сок, вино, свинско му подметнале и му дале прашок во тој сок и го пијаниле. Божи човек, Назирей, кој не смел да се допира до тоа, а камо ли да го конзумира. И што се случува? Траеше 7 денови таа гозба, зашто таков обичај има младоженците. Но бидејќи се плаши од него, избра 30 свадбени другари да бидат покрај него. Е тоа биле оние момчиња гораста си. Да го гледаат и ако можат некако да го согледат. Но што се случува? Тогаш Самсон им рече: ајде да ви дадам загадка, да ја одгонетнете во текот на 7-те свадбени денови. Ке ви дадам 30 ленени кошоли и 30 свечени облеки. Но ако не можете да ја одгонетнете, вие ке ми дадете мене 30 ленени кошоли и 30 свечени облеки. Кажи ни ја загонетката, му одговорија. Ние те слушаме. А тој им рече: еве што ми кажа. Оној што јаде излегло јадење. Од оној што јаде излегло јадење. Од силниот излезе сладко, но за 3 дни не може да ја одгонетат загадката. Еки сестри, се случува венчање. Ова е предвенчање. 7 дена трајал. Сите гости кои се? Филистеи. Нема израелци овде. Сам е Самсон. Тој е меѓу непријателите. Тоа е во погрешно друштво. Колку пати ние се случува да се најдеме во погрешно друштво? Приче 13:20 или мудри изреки 13:20 вели: кој оди со мудрите станува мудар, а кој се дружи со безумните станува лош или безумник. Загонетката која е дадена е заснована на неговото искуство со лавот. Дали може да ја решат ова загонетка, овие филистејци, овие гости? Еден ден, два дена, три дена, четири, пет, шести ден. Ги фаќа од криза, под стрес. Кога ќе ја најдат толку облеки да му дадат на Самсона? И затоа, браки и сестри, се сетиле, отишле кај неговата жена, да ја наговора, таа да го наговори Самсона, за да го отдаде одговорот. 15 стих.
На четвртиот ден ја рекао на Самсоновата жена, изречи го од мажот со измама. Со што? Со измама. Ни прв ден во бракот измама жената користи, реке. Женијето на гатанката, со измама, извлечи го. Или ќе се, или ќе ве спалиме и тебе и татковиот дом. Какви си тие роднини, ја не знам. Роднини се закануваат, веднаш ке кај запалеме пледната, тракторот, колата, житото, секи ви уништиме, само ако не го добиеме одговорот. Зар не повикавте тука, за да не ограбите? Сега уште домашните се виновни. Вели, не повикав тога да не ограбите. Тога жената расплакана, може малце си нафрлила вода во очите, да би изгледа по-мокра вака во очите, во лицето, кромит може би се најала, да покаже дека плаче пред момчето. Ти само ме мразиш и не ме љубиш. Им даде гатанка на синовите на мојот народ, а мене не ми ја објасни. Тој одговори. Не ми ја објасни ни на таткото, ни на мајката, па тебе ли ќе ти ја објаснам? Дали, браќи и сестри, Самсон ја сакал искрено ова девојка? 70 стих е кулминација. Таа му плачеше, околу вратот, колку денови? 7 дена. Ептен му дошло преко глава на Самсона. Колку што траеше гозбата, на 7 ден тој ја кажа, зашто му досади многу, а таа им ја кажа на синовите на својот народ. Браќи и сестри, Самсон стоел пред војска, храбро, но не може да стоја пред жена која плачела. Неговото срце било како гулапче. Толку бил слаб, Гледате овде како Самсон се игра игри со своите непријатели. Тој не води Божја битка или војна, тој води своја собствена војна со непријателите. Тоа е уште една грев, уште една грешка во неговиот живот. Тој, Бог не им кажа, не му кажал ќе правиш такви загонетки, па ќе си играш мајтап со непријателите. Тој, браќи и сестри, се расипал, би рекле, на сите нивоа. Бог ни дава и нам денеска дарови и способности. Каде ние ќе ги насочиме нашите дарови и способности? Дали во свој приватни цели или на име Божие? Не смеме тоа да го злопотребиме. Кој и да е дар, што Господ ни го дал, треба ние да го ставиме на слава Господова. Четврто, Самсон ја извлекал својата морална чистота. 16 глава, 1-4. Оттаму Самсон отиде во Газа, таму виде блудница и влезе при неа. Вите како веќе пошлан неговиот брод да оди, да пропаѓа, Пето, Самсон се излагал за својата сила. Тој мисле дека вечно ќе биде јак. Сега тој го гледаме како седи во фризерскиот салон на Далида, имала фризерски салон. И тој дошол да ја посети. Често пати навратувал таму на чај, кафе не пиел секако. Меѓутоа таа лукаво покушавала да ја дознае тајната на неговата сила. А тој си игра со неа. Тој ја лажел фактички. Ако направа тоа, Секјавате со јажињата, со ова, со она, ќе ме фатат и така натаму. Браќи и сестри, дали приметувате како ѓаволот полека го приближува кон дупката и ќе го дувне и ќе го бутне доле? Браќи и сестри, ѓаволот покушава најпрво да направиме какви чекори? Малечки, чекори. Но тие чекори ќе одат во неговиот правец, И конечно тој попушта. Конечно тој ја кажува, ја открива, тоа требало да биде државна тајна, Божја тајна за неговата сила. А тој толку паѓа ниско, ја кажува. Во крши и последниот дел од Назарејскиот завет. Сега веќе доцна. Ја поминал точката или линијата од која немало повеќе враќање. Еве, сега сме при крај уште малце, да кажеме трагедија на неговиот живот. 16 глава, 20 стих. Кога таа извика, Самсоне, ете, филистејците дојдоа врз тебе. Тој се разбуди и помисли,
ќе се излечам како и секогаш и ќе се ослободам. Но што извештајот вели? Но не знаеше дека Господ се сврти од него. За еден друг цар, исто така има слични зборови, но не знаеше дека Господ отстапи од него. Како се викаше? Сал. Сал. Господ отстапи, а тој понатаму продолжува. Раке се си, каква трагедија? Самсон бил опиен. Ја издал тајната пред својата девојка, Далида. Таа веднаш ги повикала непријателите кои биле тука поред нејзиниот салон фризерски. Ги взела најубавите ножнички, најострите. И веднаш неговата коса била сината од неговата глава. Ја изгубил силата, а затоа не бил ни свесен. И денеска, на жалост, некои не знаат колку станале студени и колку се оддалечени од Бога. Голема поука, браки и сестри, лежи за нас денеска од овој извештај. Бог плачел, Бог сакал да му помогне. Но знаете, Бог не ја крши нашата слободна волја, нашиот избор. Бог би му простил. Бог би пратил милион ангели да му помогнат. Но тој го избрал патот. Самоволно. Пат кој не бил Божи пат. Поред тој пат по кој одел Самсон, тој често пат и рекол би паѓал и грешил. Можел да се покае, можел да се обнови, но тој продолжувал и продолжувал и продолжувал. Се до оној миг или до она кривина кога косата му била отстранета и кога Бог остапил и буквално. Гревот, браки и сестри, не врзува грев со грев. Гревот не ослепува, а потоа гревот полека те троши. Како што на сонцето или на топлината во со која ќе ставите, тој полека омекнува и се топи. Но Бог е подготвен да му прости. Бог е подготвен да го заборави неговиот живот, да го избрише со гумич, како никош да не грешил. Ако искрено се покаеме од трагедијата во која се наогеме, ние може да се вивнеме и да станеме Божи љубимци, Божи сакани чеда. Многу луѓе денеска ќе бидат изгубени само затоа што не го побареле Бога. А многу ќе бидат спасени ако паднале во прашината на гревот, но таму како што и Петр паднал, и Петр се откажал, тој го повикал Господа. И Јуда се откажал од Бога, но на жалост тој ќе отиде до крај и ќе пропадне за секогаш. Но еве ја светлата страница на животот на Самсона. Самсон нема да умре како грешниците, во смисол отпадник, грешник, за секогаш изгубен. Тој ќе умре со тие грешници, но ќе умре оправдан пред Бога и покаян. Еве го завршниот текст или текстови за животот на Самсона. 16 глава, 28 стих и 30 стих. Самсон извика кон Господа: Господи, Господи, спомни си за мене и дај ми сила само уште сега, за да им се одмаздам на филистејците за двете очи. И Самсон ги опипа двата средни столба. Замислете, два столба, големи столбови, тој ги опипува, зашто бил слеп. Му кажал на она момче што го водело да дојде во центарот на салата, на просторијата, за да се одмори бајаги, тука да малце седне, да се одмори, но тој имал план. Тој имал вера во Бога дека Бог му ги отвори духовните очи, дека Бог му даде сила. И замислите ова сцена сега. Во 29 стих сме. И Самсон ги опипа, ги напипа двата средна столба, врз кои лежеше зградата, се подпре на нив, со десната на едниот и со левата на другиот, извика: нека загинам со филистејците. И напна со сета сила и ја урна зградата врз кнезовите, врз сиот народ што се ногеше таму. Повеќе ги уби, умирајќи од луку што ги истепа во животот. Ова е крајниот извештај за животот на Самсона. Во книгата Патриарси и пророци имаме интересен напис за неговиот живот, но само при крајот неколку цртички би пренел. Самсон физички бил најсилен човек на земјата, но во самосавладувањето, во моралната доблест и цврстина бил меѓу најслабите.
Мнозина погрешно смета дека силните страсти се знак на силен карактер, а всушност секој што ќе дозволи со него да владеат страстите е вистински слабок. Сатаната со сите своји сили настоива да ги заведе токму оние луѓе што Бог има намера да ги употреби како своји орудија за некое наручно дело. Тој нас не напаѓа таму каде што сме најслаби, настојувајќи преку карактерните недостатоци да завладе со целото наше суштество. И тој знае дека доколку ние не ги останеме тие наши недостатоци, неговиот успех е сигурен. Раки сестри, Библијата вели дека ние сме сите синови и ќерки Божји, Јован прва глава. Сатаната тоа го знае и тој ќе ја плети пајковата мрежа и тебе да те улови и мене. Со цел да бидеме на негова страна. Сатаната ужива кога луѓето умираат, кога боледуваат, кога умираат посебно без Христа. Но затоа Самсон е прилика, жива прилика за совет и за опомена. Самсон ќе се најде во групата на спасените, во групата на хероите, но да се молиме на Бога и ние да бидеме во таа алеја на спасените. Амин.